Досегашниот лимит за готовинско плаќање од 3000 евра се намалува на 2000, додека за 2025 година граѓаните во кеш ке можат да плаќаат по 1000 евра. За сите плаќања каде што добрата или услугите се над сума од 2000 евра ке треба да се користи банкарски начин на плаќање, односно оние што имаат легални пари на легални сметки ке може да плаќаат. Секако, ќе треба да има и соодветни контроли од УЈП, пазарна инспекција и финансиска полиција, за да има ефикасност оваа мерка, бидејќи готовината е главен извор за нелегалната економија. Вели Павле Гацов, директор на ПроАгенс, во интервју за Bloomberg Андрија. Експертите објаснуваат од какво значење е ова за македонската економија. На тој начин, со намалувањето на таа граница, на тој износ за безготовински плаќања од 3000 на 1000 евра, значи сега се намалува и употребата на готовината во прометот и на тој начин шансите за сива економија се намалуваат. Например, постојат земји во Шведска каде што постои тенденција да готовината 100% биде изфрлена од употреба. Тоа е предвидено за 2025 година. Додека тука се уште обимот на употреба на готовина е многу голем, така да ова е една од тие мерки кои што неминувно ќе придонесат за намалување на обимот на сивата економија. Овие мерки се превземаат со цел спречување на перењето пари и на финансирањето на тероризам.